почитувани членови на Сдруженијето Запфарс, членови на парламентот, владата, кабинетот на председателот, представници од сите институции на локално и централно ниво, другари и другарки, дами и господа. Денеска свечено и пригодно одбележуваме 83 години од почетокот на народното востание и борбата против фашизмот. Денес достоинствено го одбележуваме овој значаен датум од богатата македонска и сеопшта наша историја. 11 октомври, ден на востанието на македонскиот народ или ден на народното востание на македонскиот народ. Горди сме што можеме да им одадеме почит на храбрите борци и херои кои ги дадоа своите скапоцени животи за слободата и независноста на наша Македонија. Нивниот аманет се состои во сочувување на сувереноста и независноста на татковината и неуморната борба за подобра иднина која представува света задача за секој од нас. Со легендарното востание против фашизмот започна вековната борба за ослободување, борба за самостојност на македонскиот народ и сите граѓани кои што живеат во Македонија. Ниедна сила не можеше да ги запре слободарските тенденции на народот, кој силно и непоколебливо ги сплотуваше иста желба, остварување на национална слобода во независна држава. Во октомври 1941 се формирани Козјачкиот и Карадачкиот партизански одред во Куманово, како предводници на силна желба и волја да се успее, да се донесе победа во рацете на напатениот македонски народ и граѓаните на овие простори. Со првата пушка која пукнала во Куманово и Прилеп, народот самостојно се избори за својата среќа. Тој октомври Македонија го избра патот на крвава борба против фашизмот и нацизмот и заедно со другите националности ја започна народно-ослободителната борба. По 44 годишната светска војна, со одлуките на првото заседание на АСНОМ, во 44 година успеавме да го реализираме и вековниот сон за основање на своја и собствена држава, на своји и собствени територии. Со должна почит да продолжиме да го чуваме и браниме неповторливото дело на нашите херои кои ни подарија живот на таа слободна територија, уживајќи ги денеска сите благодети на нашето секојдневие. Затоа денеска мора да им одадеме почит и на Христијан Тодоровски Карпуш, и на Боро Менков, и на Бајрам Шабани, и на Киро Фетак, но и на многу други ширум Македонија, како Мирче Ацев, Мите Богоевски, Цветан Димов, Раде Јовчевски, Кузма Јосифовски. Тие беа токму најхрабрите кои што го поведува нашиот народ, да ние денеска го имаме ова и секојдневно се обидуваме да го надоградиме и да го сочуваме. Почита кон борците и жртвите од народно-ослободителната војна представува почит и кон нашата држава. Со вреднување на нашата историја, повеќе се почитуваме самите себе си. 11 октомври ја испиша македонската историја, која не мотивира да гледаме само напред, да имаме повеќе доверба едни во други. Денот кога е поставен еден од темелите на македонската државност е символ на визијата, храброста, пожртвуваноста на борците кои во себе носеа слободарски дух. Не смееме да ги заборавиме, не смееме да го заборавиме овој значаен датум кој представува чекор напред во подржувањето на македонската традиција, на напредното општество, а против негацијата на општо човековите вредности. Придобивките од македонската револуционерна борба,
не обврзуваат сите да продолжиме да чекориме по патот на вистината и искреноста, затоа што само така можеме да имаме демократска и правна држава, во која секој граѓанин ќе има еднакви можности, слобода да размислува и исправно да делува, обезбедувајќи си среќен и достоинствен живот. Љубовно да го чуваме оваа парче земја од сите зла и непријателски погледи, од причина што друга татковина и резервна татковина и ние македонците, а и сите граѓани на Македонија немаме. Да бидеме своји на своето во слободна, суверена, самостојна и независна држава, наша Македонија. Денеска живееме во држава полноправна членка на НАТО. Се стремиме да влеземе како еднаква членка во големото европско семејство. Но за жал, се уште во 21. век не се надминуваат стереотипите од минатото. Се уште доаѓаат континуирани негации од надвор на македонскиот јазик, култура, идентитет, историја, самобитност. Денеска се обидуваат да не убедат дека окупаторите кои што ги убија сите овие борци на оваа спомен костурница и широм Македонија одземаа голем број на животи граѓани на Македонија не биле окупатори, туку биле администратори. И затоа ние добро си ја знаеме нашата историја, ќе ја почитуваме и ќе ја негуваме, а при тоа нема да дозволиме никому да ни ја смени. Тоа е наш долг кон предците кои ги положија своите животи за независна Македонија. Не постои цена за членство во ниту една организација или сојуз кој ќе ни го промени ставот и ќе не наведе на непочитување на сопствената историја изградена на изгубени многу човечки животи. Денес сме исправени пред нови искушенија, не заборавајќи во ниту еден момент дека 11. октомври и антифашистичката борба се доволен потик за надминување на поделбите преку поголема взаемна почит. Општо добро на секој еден од нас треба да ни биде примарна цел, за да ја одржуваме единствената можност за слобода и живот, мир на оваа парче земја. На 11. октомври е нашата гордост во намерата за остварување на подобро утре на нашите граѓани и посветла иднина на идните генерации кои допрва доаѓаат и кои треба да создаваат и живеат на оваа тло. Да не дозволиме никому да ги разнишаме темелите на македонската државност. Трнливиот пат до победата го одбележа хероизмот, кој нам ни обезбеди место на праведната страна. На овој ден ја славиме пожртвуваноста на македонскиот народ и сите граѓани кои што живеат на овие простори за ново сонце на слободата. Нека продолжи да не води овој свет идеал и денеска во остварување на подобра сегашност и иднина за нас и нашите идни поколенија. Никогаш да не застанеме пред ниедна пречка во создавање на напредна држава која ќе пронајде свое место во големото европско семејство како еднаква со сите останати други земји членки. Денеска чествуваме 83 години од почетокот на антифашистичката борба која ни донесе слобода и демократска држава. На овој историски ден искрено посакувам никогаш повеќе да не се соочиме со насилство, поделби и дискриминација помеѓу луѓето. Посакувам да ги носиме во своите срца сите пожртвувани херои кои ни покажа и докажа дека само сплотени и единствени како граѓани можеме да ја избереме вистинската страна, борејќи се за квалитетен живот на сите нас. Само со заеднички сили можеме да градиме стабилна и сигурна иднина. Нека ни е честит
и вековит 11 октомври, денот на македонското востание или ден на сеопштото народно востание на македонскиот народ и сите граѓани на Македонија. Да живее Кумано, да живее Прилеп, да живее наша Македонија. Ви благодарам.